Случајот со силуваното 13-годишна девојче од Струга која потресе јавноста се решава со посебен тим од полициски службеници, експерти од Центарот за социјални работи и стручни лица за детска психијатрија и психологија. Според досегашните обезбедени докази, малолетното девојче по неколку наврати сексуално било злоставувано од двајца повозрастни луѓе на 56 и 68 годишна возраст и еден тинејџер во текот на 2018 и 2019 година, соопштуваат од јавно обвинителство. Тројцата осомничени се товарат за силување, прикажување порнографски материјал на дете и задоволување на полови страсти пред друг. Тој действијата ги вршел во неговиот и во домот на оштетената, искористувајќи блиски релации и момент кога родителите на девојчето не биле во близина. Од тие причини е осомничен за продолжено кривично дело, силување на дете кое не наполнило 15 години. Вториот осомничен во текот на пролета 2022 година, додека продавал прехранбени производи во близина на основно училиште, искористил момент кога две девојчиња родени 2009 година дошла кај него за да купат храна и од својот мобилен телефон им прикажувал снимки со порнографска содржина. Жртвите ги допирал и ги наведувал да вршат полови действија пред него. Детето во судир со законот, малолетник роден 2005 година, се обидел да изврши полов однос со употреба на сила врз девојче родено 2009 година. Жртвата го удрила за да се одбрани, пошто тој започнал да ја влече и да ја носи зад училишната зграда. Оштетената давала отпор цело време и барала помош. Тој ја соборил со сила на земја и започнал да ја допира, но престанал бидејќи се приближиле други деца, соопштуваат од јавното обвинителство. Надлежниот јавен обвинител до Основниот суд во Струга достави предлог за определување мерка притвор и за двајцата полнолетни осомничени и за малолетникот во судир со законот, оценувајќи дека постои опасност да се дадат во бегство, да влијаат врз сведоците или жртвите или да го повторат делото.